Нов љубовен пар на македонската естрада. Станува збор за две јавни личности, млади гулабчиња кои умешно ја криеа врската досега, сѐ додека веста не тропна на вратата на Ексклузив. Имено фронтменот на Либеро Бенд Иван Јованов и 10 години помладата од него, познатата пејачка Антонија Гиговска, се во врска повеќе од еден месец. Извор близок до познатиот пар вели дека тие се многу заљубени еден во друг, па дури Гиговска му купила и куче од расата кокер шпаниел, за да не му недостига додека е таа во Тел Авив со целиот евровизиски екипаж. Доказ за тоа се фотографиите кои ги објавија на своите Инстаграм профили, без нималку да се сетат дека некој тоа ќе го забележи. Но не било сѐ така убаво на почетокот. Имено Иван Јованов ја започнал тајната љубовна врска со Антонија, додека сѐ уште не ја расчистил претходната со водителката Јана Серафимова. Додека таа мислела дека има прекрасен дечко до себе, тој очигледно подготвувал терен да го освои срцето на младата Гиговска. Иван беше чуден во последно време. Ретко се гледаа со Јана. Се чувствуваше дека нешто не е во ред во нивната врска. Се олади односот меѓу нив. Ни изјави близок другар на пејачот, кој од разбирливи причини сакаше да остане анонимен. Водителката Јана Серафимова почувствувала промени во односот на Иван, па следеле многу расправи, пошто фронтменот на Либеро Бенд одлучил да стави крај на нивната љубовна приказна, која траела неколку години, и решил целосно да ѝ се предаде на Антонија Гиговска. Разочарана од целата ситуација, водителката веднаш ги избришала сите фотографии со Иван Јованов и свртела нова страница во животот без фронтменот. Иван сега ужива во љубовта со Антонија, па како што вели изворот, безрезервно ја поддржува младата пејачка за претстојниот евровизиски настап и со нетрпение очекува да се врати во Скопје, за да ја продолжат нивната љубовна бајка.